Facebook will kick off jeden z partii, co jedna mlada devojka. Во која вели отприлика дека ги кара тие луѓе што дури во 2015 година се сетиле дека во Македонија има режим. Нели? И јас малку се насмејав и бев ли попитен, го отворив профилот и сфатив дека девојката во 2006 година кога исто така сме имале режим, за кога во ставање режимот имала 15 години. И сфати дека понекогаш го забораваме факторот на годините и ја решив денес да го искористам тој фактор, односно факторот на моите години, кои не се многу, да речем, премногу одминати, но еве Љубиша ме подсети, но ќе постарам постар 2 години од него. И сакам да подсетам, одговарајќи на твоето прашање како и покривавме изборите, аз немам што да кажам, имаше мониторинг и таму ние као добивме некои све најмили оценки, не знам што. Искрено многу не ми значи, ако дојдеш до сега ќе ви го објаснам. Сакам да ви подсетам како се покрива првите избори, првите неколку избори во Република Македонија, барем некаде до 1994 година, значи први, баш првите. И се сеќавам дека на македонската телевизија одеа со часови, со шубљови измерени у минута, бесплатни представувања на кандидатите, па дебати во кои како на квиз имаше со звончиња, па се прекинуваа реплика, контрареплика и така натаму. Па, односно во дневниште, аз го формирахме посебни правила и напишахме пред парламентот да ги напиши тие правила како се известува. Па имахме цели страници што ги издувавме за бесплатно представување на кандидатите, нели? Бидејќи тоа го сметам дека е наша обврска. И денеска сето тоа нормално не се знае, поради тоа што нели годините одминуваат, Македонија не е исторична нација, не е некоја антисвета, не е вишка историја, памти некоја е подалечна и така, старија преоткрива. И сакам да ви кажам дека тоа беше еден почетен период на ентузијазм, кога не имавме доволно демократија се разбира, никогаш не имало Македонија доволно демократија, секоја сме биле што јужнија, то тужнија на овој иначе тази Балкан, нели? Но имаше некакви обиди нешто да се направи, примитивни, шкапо мика напом, во Србите, но во секој случај обиди. Се смени во моментот, тоа беше последица на стандардното, и денеска зговараме така, кога зборуваме за покривање сени на избори, зборуваме за покривање на изборната кампања, на изборниот ден и евентуално 5-6 дена после изборите, и се смени велам кога дојде една структура, еден режим во таа дели велам 2006 година, може би порано, кој малку порано од предходниот режим, беше така беше режим, но не беше таков, малку подобро велам од предходниот режим, го свати вицот. Дека изборите не се добиваат во изборната кампања, дека изборите не се добиваат на изборниот ден, туку се добиваат со перманентна изборна кампања, со перманентна пропаганда и се разбира, бидејќи тоа е скапа работа, или перманентната пропаганда, денеска дојдете на власт во НРО и во понеделник да почнете кампањата за следните избори. Пропагандата, тоа е скапа работа, вичате во тоа да го користите единствената слободна и најбогата каса во Македонија, тоа е државната каса. И така тече изборниот процес, изборните циклуси во Република Македонија во сите овие 10 и повеќе години. И тоа е факт со кој мора да се соочиме, зашто бидејќи пропагандата на тој начин го обесмислува покривањето, известувањето, па и новинарството воопшто, односно прилогот, контактот, комуникацијата на новинарството со тој процес ја прави бесмислена. Другата страна, која нема пристап на истите избори, нели, на државната каса, а гледа како функционира, никогаш не се снаоѓала најдобро на овој план, и во она минато кога била на власт, не разбирала баш како функционираат медиуми и така натаму. Тоа јас го кажам и одлично искуство, а верувам дека другите го споделуваме тоа искуство, но свати дека единствениот начин на да се
врати да се возврат на пропагандата е не да организираме, односно да слободно известување, слободно новинарство и така натаму. Слушното одговори са контрапропаганда. Нели, на пропаганда најефикасниот одговор е контрапропаганда и всушност ние сме изборите се всушност процес на една перманентна борба меѓу пропагандата и контрапропагандата која трае со и тој процес трае со години. Сето тоа го обезмисли воопшто процесот на известување. Значи на твоето прашање, Синиша, како известувавме со зборите, мојот одговор најдиректен, најцелосен, најсопфатен е, никако не известувавме со зборите, со мали обиди некои на нешто што може да се нарече известување, но во принцип никако не известувавме. И што е најинтересно, што е најтрагично, што за македонското новинарство, тоа совршено се совпадна со потребите и со она што е мода во македонското новинарство денес. И на што го нарекува македонско новинарство денес. Именно, знаете, пропагандата, една од техниките на пропагандата е да ги направи луѓето мрсливи. Значи, не мора да известувате ако себе се сервира. Нормално ги идват тие сообщенија, не мора да одите на терен, бидејќи имате лайв стримови од сите настани, зашто би трошиле ресурси, пари, новинари, зашто би се мотивирале нешто што однака го немате доволно, нели? Ева ми има тасто гуше, дали имаме терените се малко по една телевизија направена. Сериозно сум по стандардите како што треба да се направи на една телевизија куќа. Но, повторно тоа не го решава прашањето на смислата. Зошто се тоа да го правите кога имате сервирано? И тоа се совпадна со природната мрзливост на медиумите и со она што е сега мода или, што би рекол, сатрапот, фенси. Фенсија да се залажувате со квази дебати, некој рече, одлично термин, со квази дебати, значи дебати во кои дури ги да ги имате двете страни не се кажува ништо битно. Што ако имате две страни? Микрофонот и сега се тепат пред дебата, ништо битно не се кажува. Бидејќи немате политичко програмирање, нема ништо, што вика ја имам 2 километра, 2 милиарди ќе дам за патишта, што ви вика ќе дам 2,5 милиарди за патишта, каква дебата е тоа? Што е бесмислено, нема дебата. Фенси е да одглумиме нешто што се нарекува истражувачко новинарство, иако имам голема почит кон луѓето кои се обидуваат, истражуваат, добиваат награди и тоа добро го работат, се разбира. Меѓутоа има тука и многу манипулација, премногу манипулација. Фенси е да имаме атко тело кое нешто како кемери, казмове и така натаму. Се се сведе на фенси да имаме сатира, да имаме вчерашни вести, да имаме контравести. Фенси е све освен да произведуваме информации, вести и да ги следиме настаните меѓу другите и овие најважните настани, политичките настани. И ние тоа не го правиме. И тоа совршено се сопана со нашата мрзеливост, со плановите, амбициите и како го разбираат развојот на медиумите во Македонија, донаторите домашни и странски, домашни овие од буџетот кој сега се амбицира да прават и невладни организации, нели? Владин организиран невладни организации, како и странските донатори кои се мислят филм. Тоа не да, окей, окей, секој ще има пари за нешто фенсе, за напред дебата, мониторинг, дисеминација, семинари и така натаму. Се тоа окей, се освен да правиме новинарство. Освен да произведуваме, она најважниот, основниот производ, basicsот, да произведуваме вести. И јас да ви кажам, сите прогледање на телевизии, главно филмови, ама ќе фатев и по некоја од овие дебати, но генерално гледајќи ги вестите, информативните вести на предмет на телевизиите, следите ги порталите, поради тоа што морам да го правам, тоа ми е дел од мојата работа, и следејќи ги така наречените анализи во вестниците, кои се слушат с компилации на овде кацвено, од овде, овде и така натаму, заклучи дека ние изборите не ги покривме, не овие, не предходните, а ние воопшто веќе не ги покриваме изборите, и сега некој ќе рече да претерувам, во ред, и тоа има
гледам како да се прави во Хрватска, таму имаше избори во период, па имаше избори во Карија, па имаше процеси следење на избори во овие соседни земји, например на американските избори, како тоа таму се гледа, се следи, се анализира. А тоа и ние да ви кажем дека гледаме ја, ние сме дупка, црна дупка на Балканот и како земја и како новинарство. Станува збор не за прашањето за немање ресурси, милиони евра во последните две години, ама не идеја, милиони евра, добро, во двоцифрена цифра, во двоцифрена бројка, се потрошија 100 од ова богатата државна каса, а 100 и од овие што го помагаат развојот на слободата и така натаму, за развој на медиумите во Македонија. И ние практично не добивме производ. Медиумите, тоа мораме да го сватиме, како и секоја друга индустрија, како и производството на лекови, како и производството на лек, како и производството на било што друго, во принцип основа се индустрија која мора да произведуваат производи што луѓето ќе ги купуваат или ќе ги добиваат, дали зависно бесплатно како што тоа се. Ние немаме производство и ние се вртиме округ. Ние најголемиот дел од медиумите во Македонија се не медиуми, не законски во вистинска смисла, тоа се невладени организации, дури не се ни тоа, тоа се некакви ентитети кои џоа се занимаваат со новинарство. Џоа произведуваат медиуми, всушност прават нешто што е смислено и што се смета сега денес би велам за фенси, значи нешто што е не новинарство,